Обвинителството за организиран криминал и корупција не го прифати барањето на одбраната на лидерот на СДСМ Зоран Заев за иземање на обвинителот Владимир Милошевски од предметот подкуп. Нарешението за одбивање е потпишано обвинителот Златко Биковски и според одбраната, ова одлука е донесена од ненадлежен обвинител. Според Заев, постојат сериозни индиции дека обвинителот ја злоупотребил институцијата за политички цели и поради тоа, против него е поднесена кривична пријава до специјалното јавно обвинителство. Обвинител кој што е под истрага за кривично дело на основа на кривична пријава дека тоа го прави од политички причини, дека прави тортура врз мене и врз моето семејство, ја објавува снимката. Неколку предмети води во општина Струмица против мене и вработени граѓани на Струмица. Неколку предмети против високи функционери поставени од опозицијата или од самата опозиција, а нема ниту еден предмет кој што го знаеме против високи функционери на власта и нашите политички опоненти, мислам дека се сериозни докази. Во секоја нормална земја тој треба да ја наведне главата и веднаш да замине, а не да обстојува на предметот заедно со својот колега, каде што заедно ги терат предметите под инструкции на мојот политички опонент, вршат комплетно политичко целно поставување на сите овие предмети. Одбраната побара и запирање на случајот подкуп, се дури СЈО не се произнесе по кривичната пријава, но судот не одговори на ова барање. Од специјалното јавно обвинителство потврдуваа дека добиле кривична пријава од СДСМ против Милошевски и други непознати лица и дека е оформен предмет, но појаснуваат. Предистражната постапка по овој предмет не се води против конкретно лице, туку се води како настан во рамки на кои се испитуваат евентуални кривично-правни аспекти поврзани со наводите во кривичната пријава. Денешното рочиште беше одложено и закажано за 23 јануари идната година. Заев се товари дека од струмичкиот бизнисмен Иван Николов побарал 160.000 евра подкуп. Според обвинението, едната половина од парите била за Заев, а другата за изградба на црква во Струмица.